целта на оваа изложба беше малку да ја покажеме таа врска што имаат сопствениците со милениците, меѓутоа со таа врска и да покажеме дека човекот може да се стреми кон поубави нешта, да помогнеме на некого кого што треба, колку што можеме, веројатно ќе има на некого голема полза тоа. Дали е доволна помошта која до сега е дадена за настраданите во Кочани? Што мислите? Мое искрено мислење, на тие родители, на тие деца ништо нема да им биде доволно. Меѓутоа, сепак треба да знаат дека има и други хумани луѓе кои што се грижат за нив и сочувствуваат со нив. Ако ние граѓаните, ако не се помогнеме меѓу себе, мислам дека нема поента во ништо. И така, трагично е тоа што се случи и мислам дека во овие најтешки моменти треба сите заедно да бидеме. Сите сме во едно општество и сите треба да си помагаме, бидејќи било кој може да се најде во истата ситуација како што се, за жал, фамилиите погодени. Поради тоа мора да бидеме хуманитарни, да се поддржиме едни со други, особено во вакви критични моменти како и секогаш. Дали сметате дека е доволна помошта што до сега ја добија? Верувам дека никогаш нема да биде доволно. Колку финансиски, толку емотивно, толку од секој можен аспект треба да сме тука да се поддржиме. Така да верувам дека ни оваа година, па ни долги години нанапред нема да биде доволно, ама важно е да знаат дека сме тука и дека сме со нив.